Лево од предавателов. Лево ти е Леуново, Мавровско езеро. Десно ти е Никифорово, скроз десно вака, ракава моја кај што ти е погодена, село Булдожерот до кај може да го донесеме? Колку далеку од овде? Булдожерот може да дојде кај ловиштето, на асфалтот, по спореден пат, по земјен пат. Може да се качи нагоре, до 4,5, 5 километри највише до тука има. И да се направи една цела бразда. Колку време му треба тие 4,5 километри да ги Ако е осмица, седмица катерпилар, нека за пола сат до 40 минути би се качил горе полека, полека. И овој пат, ова е земја. Сено треба да направи срт до село, над селото Богдево. Ако го направи сртот, браздата, и го пресекуваме пожарот. Значи, врбен е овде долу под пожарот. Под пожарот е врбен, да, како што е сега вака, под пожарот е врбен, натака хидроцентралата. Колку метри оваа огнената линија според тебе? Не плаѓа од 400 до 500 метри, веќе сме на огнена линија. Не, не, колку е линијата од лево до десно? Од лево до десно околу 2 километри е веќе. Веќе е алармантна ситуацијата. Алармантно е. Значи, ова под хитно мора да се преземат мерки. Мислам дека дури веќе сабајле ќе биде касно. Во раните утрински часови ќе биде позасилен огнот. Да не префали навамо, на кај Богдево. Јас стапив во контакт со Бехтел и НК, побарав од таму еден голем булдожер, се надевам дека сабајле рано ќе биде овде. Ако се може од Бехтел и НК, уште вечера преку камион со нисконосна приколка да го пречекаме кај ловиштето доле, кај Бунец. Што порано. Што порано, ќе го качиме горе со пратњани. Може некој време да дојде. Може, може со придружба, со осветлување ќе го качиме и ќе му осветлиме пат навака. Само да го пресечеме, да не пројде, што може да пројде, да фати борова шума према селото Богдево и да се прошири према Шалпланина, натака према Гостиварско. Зашто овде веќе нискостеблеста шума, трева, сува е, може да направи катастрофа да се случи. Добро, ако тргне во таа насока, ќе действуваме со хеликоптери, но се надевам дека со булдожер ќе го стопираме. Најбезболно е најбрзо горниот дел да го стопираме со булдожер, све е смрек, а долниот дел, патот што е за Богдево према Врвен, тој може, значи, да го штитиме како мештани, како селани, како национален парк, како, мислам, полицијата ли, нормално, кога дојде на испомош вашите служби, да го штитиме селото, да не влезе во селото огнот. Еве, имам потврден одговор од Бехтел и НК. Тоа е му Google-от. Кој од вас знае англиски за да биде Ице, во Ице знае, Ице. Базе, на пожарот сум, не можам, брат, да зборам многу. Уште сум.